Ај малку со камерата, ако сакаш. Да? Ај накај камерите малце. Здраво, јас сум Ангеловска Александра. Најпрво сакам да им честитам Новата година на сите и би сакала сите да добијат еден ваков подарок како мене. Да се чувствувам прекрасно. Тоа е тоа. Очекувавте ли дека ќе се породите? Па, малку очекував, да ви кажам искрено. Се надавав и ете, се исполни тоа. Како ќе се вика момчето? Не знаеме уште како ќе се вика момчето. Сега ќе го дознаеме името негово. Како помина породувањето? Да, супер помина, сѐ во најдобар ред. Да им се заблагодарам на докторот и на целиот персонал кој што беше со мене и ми даваше голема поддршка. Новата година означува нов почеток и токму затоа денеска дојдовме и да го посетиме првиот роден живот во оваа година, со цел да посакаме многу детски наспевни, мирни детски денови, раст и развој заедно со своите родители и очекуваме кога истото детенце ќе порасне да го даде својот максимум во изградба на нашата држава. Нека е честита и берекетна 2019. Дозволете да посакам многу здравје, многу среќа, многу берекет. Јас не се сомневам во успесите кои што ни следат во 2019 година. Овдека сме на клиниката за гинекологија и акушерство, да на мајката Александра го честитаме првороденото бебе, машко, на нејзе, на нејзиното семејство, на малото бебенце, да посакаме здравје, среќа, успех во нивниот живот и се надеваме дека следната година ќе можеме заедно со нив и со сите да прославиме една успешна година и да ја дочекаме повторно наредната година. Минатата година се породија 4630 новороденчиња, нашето најголемо родилиште во земјава и најквалитетно, меѓу другото и најризичните случаи доаѓаат тука. Особено ни е драго што, еве, имаме среќна рожба, една минутка после полноќ. Екипата дежурна имаше изузетно тешка работа минатата ноќ, доста комплицирани случаи, но, еве, мајката Александра Ангеловска роди убаво синче во карлична презентација, скоро 4 кила, крупно дете, и честитам и на нејзе и на нејзината фамилија, особено на малиот Ведран, еве, дознавме дека се вика Ведран, среќен живот со својата фамилија. Еве, дозволете да честитам новата 2019 година да биде успешна и берекетна за сите. Денеска на клиниката за гинекологија го посетивме првороденото бебе оваа година, тоа е машко бебе кое е родено со 4 кила и на мајката Александра ѝ посакавме да расте живо и здраво, да се вакцинира редовно и да не покани на првиот роден ден следната година.